Сакам тука од ова место да ве охрабрам, да порачам првата разлика што ја направивме од 350 гласови, да ја заокружиме со 500 поради ароганцијата на другата страна. Ваташа е село кое што има многу дадено за Македонија. Ваташа е село кое што има многу дадено за Теквишијата. Ваташа е село и пред Кавадарци. И ќе остане за крај и секе запаметено и ќе постои и мора да биде како што треба. Не можеме со инспекции да го уништиме Ваташа, се уништуваме историјата. Јас тука од ова место го почнав првиот мој митинг во оваа кампања. Еве сега сакам да повторам неколку проекти кои ќе ги имаме за вас, ваташани, а и многу ми е мило за тоа што и јас имам потекло од Ваташа. Го знаеме споменикот 12 другари. Го ставаме во комплетна функција од Ваташа до 12 другари ќе го оплемениме, ќе направиме повеќе наменска патека. 12 другари споменикот ќе го докомплетираме заедно со спомен куќа за 12 другари, заедно со спомен куќа за историјата на Ваташа, заедно со галерија и со куќа за продажба на сувенири и историјата која ќе потекнува од Ваташа. Од 12 другари до Мокришко езеро ќе направиме повеќе наменска патека, која ќе биде за велосипеди, за пешачење, за джогирање, за луѓе кои се рекреират. До браната ќе имаме комплетно оплеменета урбана средина каде што ќе можат сите кои ќе дојдат да уживаат во она што значи Ваташа, ваташани и ваташко. Последниот мост кој што е со голем проблем, ние ќе го решиме. Сакам трајно да решиме Ваташа, тешкиот товарен транспорт. Да го тргнеме, да го направиме булеварот на Југо Комерц, откато униште камионите се излегуваат на Југо Комерц. Ваташа е историски момент, Ваташа е културно место, Ваташа е место кај што треба да доаѓаат туристи, да биде едно село најубаво во Македонија. Дало и треба да му се врати. Јас имам емоции кога го зборувам ова, чувствувам емоции. Ве убедувам дека мојот против кандидат Ваташа ја спомнува само за гласови, за ништо друго, сака да ги злоупотреби гласовите, нема да се врати тука. Тие сака да живеат во центарот и сака да седат на фотели. Е, нема така, оваче треба работа. Ваташа и на многу полоши моменти не се предала, нема да се предала и сега. Јас ве уверувам и ви гарантирам дека на 29-ти ќе направиме убедлива победа, ќе го заокружиме победничкиот круг, ќе тргнеме од Ваташа, и сегаш Ваташа ќе ни биде приоритет. Ваташа ќе да не се победат, а не Кавадарци. Ваташа! На 29-ти, да го заокружим бројот 13, за мене за Митко Јанчев. Човек кој ќе е докажан и кој ќе се покажи према вас. Подавам рака, земете ја раката, ја знам вашата љубов према мене и према она што значи Ваташа и Кавадарци. И овие денови сме сведоци на една психолошка војна. Втеруваат страв на сите страни. Се обидуваат со втерување страв да ги добијат изборите. Заплашувања, притисоци, уцени, закани, дека ќе бркаат луѓе од работа и така натаму. А во исто време демонстрираат надменост и ароганција. Главната работа како влада име не да привлечат инвеститори, да отворат нови работни места, како што ние тоа го направивме. Туку како да направат штета. Главната аватка не им се да ги слушнат граѓаните и како да им помогнат на граѓаните, туку како да ги заплашат со полицијата. Еве, слушам и тука во Ваташа, затварале дуќани, локали, кафичи, само за да внеса страв, да внеса заплашување, а не знаа дека ваташани не се плашат от тоа. За жал, со ова што го видовме во првиот круг, станавме држава во која што полицијата, наместо да апси криминалци, таа го штити криминалот. Но забораваат, може би сега се во облаците, летнати се малку сега, но колку повисоко летаат, падот ќе им биде поболен, повеќе ќе ги боли, потежок. Колку повеќе се закануваат, толку повеќе ние стануваме непокорни. Колку повеќе сакаат да внесат страв, толку повеќе им порачуваме дека не им се плашиме. Забораваа дека ние сме ВМРО, а во нас гори таа прекосна идеја која се спротивставила на многу поголеми и пострашни закани од овие неспособни луѓе.
Драги пријатели, видовте и во првиот круг и сега дека СДСМ немаат некои сериозни проекти, програми. Затоа зборуваа за воздух, за ветер и магла. Видоа дека не може да се мерат со работа со нас, па удрија на криминални избори. Во првиот круг видовме како СДСМ организира избори, со втерување страф, со притисоци, со уцени и со многу, многу подплатување. Во Македонија спроведува практично африкански избори. Стигнавме до рангот на Сомалија и Кенија. Пукна череп на градоначалник, убиен носител на советничка листа, следени кандидати за градоначалници, слики на партиски активисти во надпревар, кој има поголем пиштол и кој повеќе пука. Што ли не се изнагледавме во овие 20-тина дена? Стандардот на населението секој ден оди надолу. Сиромаштијата расте. Погледнете, ниту веќе се зборува за платите на лекарите, за кои ветуваа дека ќе им бидат по 1500 евра. Муабет нема веќе за тоа. Ниту пак дека ќе се зголемувале субвенциите на земјоделците. Само еден ладен туш дојде некаде во септември, кога кажа дека од до година кој ќе има помал принос во земјоделието, немало да му ги дадат субвенциите. Тоа е тоа. Тоа е СДСМ. Сето она што го ветуваа го заборавија.